се насочени кон председателката на популярната антикорупцијска комисија и благодарам на председателката што секогаш се одважува да дојде за разлика од јавниот обвинител за кој што имав прашање, но си замина. И можеби некако парламент треба да ставиме како основ за разрешување на јавен функционер да биде неодзивање на импичмент од страна на собрание. Не може функционер кој го поставува собранието да не одговара пет пати на покани на собранието. Но не се, тоа е прашање за нас. Јас извинувам, јавниот обвинител беше денес тука. Па беше, а зашто не е сега? Заради тоа што вие не побаравте. Како не побаравте? Па го гледам тука дека седи, сакам да му поставам прашање. Да, има таму деловникот, точно е наведено кои функционери ги повикуваме со покана од страна на пати не е дојден по повик до сега. Пет пати не е дојден. Повелете само уште еднаш ако сакате да забележам. Со тоа, видете, со вакви финти не го уривате само моето достоинство како пратеник, туку и собственото. Значи, зборуваме за однос парламент и функционер. Не зборуваме Апасиев и јавен, ме разбирате? Прашањето ми беше колку пратенички прашања рекоте дека имате. Колку сакам? Три можам да поставам. Не, толку не можете колку сакате, само три. Колку сакам ќе поставам? Две ќе поставам, може? Или едно може? Повелете. Еве, кажете ми вие колку да поставам. Па не, кажете ми вие, еве, едно ако треба, едно да поставам. Е, па не ми упаи узбор, росте ме да зборам се. Значи, првото прашање ќе ми биде насочено кон она што популарниот прибеот Шарена револуција ни го викаше заробена држава, или ние на галено си го викаме хибриден режим. Го замолувам и почитуваниот именјак, мој премиер, да слуша како функционира баши бузокот на ДУИ. Имено, тоа е насочено кон заробената држава, која што е воспоставена во случајов од ДУИ, бидејќи сите го забораваме, пукајки се ВМРО-СД, забораваме една константа, која што е константа на заробената држава, тоа се вика ДУИ. Во случајов станува збор за еден интересен лик од просветен инспекторат, кој се вика Африм Салиу. За овој инспектор, значи ова ќе ви звучи може како виц, меѓутоа работава е многу сериозна, станува збор за она што сленговски го нарекуваме кавер-ап, односно владино или институционално прикривање. Значи, имате еден инспектор кој се вика Ѓорги Илиевски, кој сега веќе во пензија, и кој открива дека во 2016 година, спротивно на тогашниот закон за високо образование, кој забрануваше напредување во кариера на универзитетски професор за време на мирување на работен однос, а тоа беше кога се избран на функција, подоцна заради Рашковски и Рената Десковска, се промени тој закон и сега можете да напредувате, но тогаш не можевте, во 2016. Значи, после 2018 е оваа измена. Овие тројца функционери на ДУИ, меѓу кои го имате и заменик министерот, сега веројатно за правда, Агим Нухиу, спротивно на законот напредувале во кариера за време кога не можеле да напредуваат. Овој инспектор, Ѓорги Илиевски, го открива тоа и донесува решение како просветен инспектор и вели овие тројца функционери не можеле да напредуваат, со тоа треба да им се поништат звањата во кои што напредуваат. Арно ама, бидејќи ДУ има во секоја институција раководен кадар, овој Африм Салиу доаѓа, носи ново решение, прави повторен вонреден инспекцијски надзор и вели се е окей. Да, класичен кавер-ап. И сега, тоа е пријавено до вас како надлежна комисија, антикорупцијска, и вие му изрекувате само парична глоба на лицето, бидејќи, да биде иронијата поголема, се утврдува дека овој Африм Салиу има керка која работи во инстата институција каде што врши инспекцијски надзор, што е спротивно на Законот за спречување на корупција и судир на интереси и е класичен конфликт на интереси. Вие постапувате, меѓутоа само делумно. Значи, не е финтата да го казните со 500 евра. Што е 500 евра за структура како ДУИ? Ништо. Има една анекдота од римско право, професорот Тупанчевски знае, за еден богат римјанин кој така на ефтини казни си го земал робот позади него, облечен во тога дотеран на римскиот форум, и мавал шамари на римјаните и им плакел по една паричка. Е, така е ова, 500 евра казна. Значи, не е битна казната. Битно е последиците
од тоа действие, од каве рапот, тоа треба да се поништи. И вие сега велите, ние не сме надлежни да поништуваме нешто што е откриено дека е каве рап, дека е судирни интереси. Според моето толкување, членот 66 од законот, вели, правните акти што се резултат на корупција или судирни интереси, се ништовни. Вели, секој кој има интерес може да бара поништување на правните акти со поднесување како доказ во правосилна судска одлука, односно одлука на надлежен орган, тоа сте вие, со кој е утврдено дека има судирни интереси. Значи, зборот ми е, зошто действието на овој корумпиран инспектор или во случајов инспектор кој имал судирни интереси, не е поништено. Тоа е суштината. Не е битна глобата која вие сте му ја изрекле. Значи, првото прашање ми е зошто не ги користите целосно вашите ингеренции и не ги поништувате правните действија кои по сила на закон се ништовни од вакви корумпирани инспектори. И ова се три случаи кои се фатени ин флагранте, вакви има и илјадници на број. Тоа е првото прашање. И второто прашање ми е за популарниот и долго очекуван закон за потекло на имот. Имено, докаде се овие подготовки, дали имате обструкции или немате обструкции од владините министерства или правни тимови, бидејќи не е тоа ништо ново, ние во Југославија сме имале закон за потекло на имот 70-тите години, сега има добар модел, србите имаат со, тие не го викаат конфискација, туку присилна оданочување на 70%. Значи, докаде е процесот на носење закон за потекло на имот и кој модел вие би го применувале? Може две прашања, подпредседател? Завршите ли? Па е да завршите. Добро, може, нема проблем. Пратеникот постави две пратенички прашања. Одговор на првото прашање ќе даде председателката на Државната комисија за спречување на корупција, да повелете.